Центарот за развој на Југоисточниот плански регион во рамките на проектот Рано откривање на пожарите и нивно движење за превенција и справување со катастрофи ЕФИДАР, финансиски поддржан од Интерег ИПА програмата за прекогранична соработка меѓу Грција и Македонија, спроведе тендерска процедура за набавка на две возила за заштита од шумски пожари. Тендерската процедура заврши и успешно е склучен договор со компанијата Тимак ШПК од Тирана, Албанија. Едното специјализирано возило е мал камион за спасување и се набавува за потребите на територијалната противпожарна единица Гевгелија, која ги покрива и општините Гевгелија, Богданци и Дојран, додека второто возило е пикап за прв одговор за потребите на територијалната противпожарна единица Струмица, која ги покрива општините Василево, Босилово и Ново Село, а по потреба ги помага и територијалните противпожарни единици Радовиш и Валандово. Ваквата набавка на специјализирани возила ќе ги олесни интервенциите на терен, особено во делот во справување со шумски пожари, а воедно ќе ја зголеми ефикасноста на сите четири територијални противпожарни единици од Југоисточниот плански регион. Испораката на возилата, согласно склучениот договор со Тимак ШПК од Тирана, Албанија, е планирано да биде до крајот на јуни оваа година. Според информациите кои што ги добивме од Центарот за развој на Југоисточниот плански регион, двете возила, специјализирано мал камион, како и пикап, изнесува 200.500 евра.